Ќе се реставрираат еврејските гробишта во Битола, кои планирано е да станат меморијален парк. Ова денеска го најави амбасадорот на Израел во Република Македонија Дан Оријан, заедно со граѓанскиот сектор од Битола. Во посета на Битола денеска беа и двајца експерти од Израел, кои ќе работат на реставрацијата. The idea, I would say in general, starts first with checking what there is here. And this is why we brought this special team from Israel that have a lot of experience from at least 15 different places around the world, including Sarajevo and many, many other places where they did similar things. What I think is important to emphasize that this is not our project, it's your project. It's a joint project because we are, yes, we are touching the history of the Jews and what happened to them, but first and foremost, we are touching your history. We are trying to make this special connection between your history and your future. Идејата е во Битола да доаѓаат многу млади луѓе од Израел со идеја да работат заедно со нивните врсници од Македонија. We're hoping to make this connection between your past and the future, using technologies from Israel, using experts both from Israel and from here. And the idea is to build something new. Планот за реставрација на еврејските гробишта, за што е веќе потпишан меморандум за соработка, беше презентиран во Израел, од каде е добиена голема поддршка. Ја презентиравме состојбата со еврејските гробишта, историјата на битолските монастирли евреи и важноста за учеството на многу организации во поддршката што ја очекуваме за да го спроведиме овој проект, да ги реконструираме гробиштата и да ги претвориме во меморијален парк. Реставрацијата на еврејските гробишта се очекува да започне веднаш, откако од страна на експертите ќе биде извршен целосен увид врз местото.